Седишта за автомобили од денеска и официјално ќе се произведуваат во Тетово. Компанијата Лер започна со работа во индустријската зона. Ќе се вработат околу 3000 лица, пошто ќе се очекува и нејзино проширување на дополнителни 8000 квадратни метри. Ова особено е значајно за рамномерниот економски развој. Инвестицијата е работена по моделот на јавно-приватно партнерство, истакна министерот за економија Дритон Кучи. Министерството за економија континуирано ќе ги следи барањата и потребите на инвеститорите при подготовката на закони и прописи со примена на најдобрите практики во нив и ќе биде отворено да помогне за сите потреби на деловните субјекти кои ќе значат економски развој и просперитет. Само така ќе бележиме континуиран пораст во вкупните странски инвестиции, па според податоци од Народна банка на Република Македонија, во првите 6 месеци од 2016 година тие изнесуваа 123 милиони евра, што е за 14 милиони евра, значи повеќе од истиот период во минатата година. Со изградба на овој објект, индустријската зона од Тетово доби значајна фирма од светски ранг, која првично започна со работа на браунфилд локација во Гостивар. Оваа фабрика до нас, сушност, е резултат на континуираните реформи кои се правени во деловната клима на Македонија низ ови години, меѓу другото. Кога Светска банка ја рангира Македонија како 10-та земја во светот според таа деловна клима, ваквите фабрики се одраз на рангот, а не исклучок. Во еден конкурентен свет, кога фирмите можат да бират меѓу низа земји, за една мала земја како Македонија, ако постојано не се труди преку реформи и убедувања, едноставно нема успех. После сите преговори и по изградба на Лиар, сега главна цел е да се поврзе со локалните бизниси. Фирмата била изградена за 7 месеци, а чини над 7 милиони евра. Паралелно со имплементација на зацртаните цели, ние интензивно работевме и кон преговарање и презентација на нашата зона и условите во неа со различни инвеститори. Горди сме што во текот на овој период, иако после повеќе од 16 месеци интензивни преговори, успеавме во рамките на слободната економска зона во Тетово да ја имаме Lear Corporation. После сета напорна работа следи оваа компанија, која пред се произведува квалитет. Во дополнение на тоа што нуди навлаки за седишта и сродни производи за автомобили од светска класа, Лиар Тетово ќе даде придонес за локалниот регион во контекст на вработување и најмување на искусни професионалци за шиење. Првите контакти со Лиар, Министерот за странски инвестиции ги имал во 2013 година, две години подоцна од компанијата одлучиле за инвестирање во Македонија.